Време да се соочиме со реалноста, дека слободата на изразување во оваа земја е мртва. Мртва е исто како што професионално се мртви колегите кои што работат во контролирани медиуми и за жал мртва е како што некои нејзини поборници се и физички мртви. Затоа ви се обраќам и ве молам, во почит на убиената слобода на изразување, да молчиме, да дадеме едно минутно молчење. Слава и. Ние сме тука денеска. Дали пред влада, дали пред собрание. Знаете, идеологиите се менуваат, но она што ги држи живи се послушниците, оние што потпишуваат, оние што не се спротивставуваат. Имаме ние такви и во наши редови. И време е да почнеме да ги кажуваме и да ги именуваме. Затоа денеска сме тука. Затоа што ниту една наредба немаше да биде спроведена ако немаше потпис од надлежните судијки. Тука ги има, мислам дека би требало да ги пишувам. Нашиот колега се соочува со штрајк со глад. Тоа е лошо. Ние го молиме и ве молам да се приклучите во молбата да го прекине овој штрајк со глад. Бидејќи ниту една демократска форма веќе не функционира. Не не слушаат. Слободата на изразување во оваа земја е мртва.